Непознати сторители изминатите денови провалиле во двата клона на детската градинка во Кочани и однеле телевизор, DVD плеер и касетофони. Штетата се проценува на околу 90.000 денари. Во клон 3 и клон 4 во периодот од 18 до 20 јануари непознати провалници влегле во просториите на градинката и однеле телевизор, уред за снимање, монитор за видеонадзор, плеер и два касетофона. Штетата е голема за нас, изнесува околу 90.000 денари, ни изјави Иван Панов, директор на јавната општинска установа Детска градинка Павлина Велјанова од Кочани. За случајот известена полициската станица во Кочани, која направила увид на лице место. За овој немил настан во двата клона на Кочанската детска градинка е известено и ресорното Министерство за труд и социјална заштита.